По две одиграни кола во третата македонска фудбалска лига Југ, екипата на Венец од Долни Дисан, кој е нов член на трета лига, одлично ја отвори новата сезона. Венец на стартот од сезоната има 2-2 со гол разлика од 6 постигнати и 2 примени погодоци и со максимални 6 бодови на своето конто е на врвот од табелата. Покрај тоа екипата на Венец го има и најдобриот стрелец во лигата, а тоа е Петр Ристовски со 4 постигнати погодоци по 2 одиграни превари. Одличен старт во новата сезона има и Ултрас, исто така со максимални 6 бодови или 2-2 победи се наоѓа на второто место со гол разлика 5-2. Следниот викенд во трета лига Јук ќе се одигра над преварите од третото коло. Ултрас дома ќе игра против екипата на Превалец. Башкими 2008 против Бучи. Влазними јуниор ќе игра со поранишниот второлигаш Росоман. Дренаво ќе се соочи со Обршени. Питу Гули во Крушево ќе игра со лидерот и хитот Венец, а па големо конјира на домашен терен со Слога.